Златен Даб со задоволство ви ги представува на вистина гениалните Тивери Корпорейшн во Скопје. 20 јуни, стадион АРМ, како официјално отворање на Скопје Колин 2017. Генерален спонзор Златен Даб, генерален покровител Евролинк, ексклузивни спонзори Космо и Маја, ексклузивни покровители Хјундај и Витаминка. Еден од највозбудливите бендови во светската лајф индустрија во Скопје. Настан што не се пропушта. Avalon Production.